втор дневник во 20 часот. Добро вечер. На почеток кратка најава на настаните кои одбележаа изминатава недела. Американска донација доби очното одделение во клиничката болница во Штип, која ќе биде единствена во Македонија каде ќе се изведува специфичен офталмолошки зафат. За три години активните мерки на владата го намалиле бројот на невработените во Пробиштип за 500 лица. Во рамки на манифестацијата Пијанечки денови, чадеа казаните за печење ракија на платото пред спомен домот на Асном во Делчево. Штипјани, но и останати хумани луѓе денес учествуваа во трка од хуманитарен карактер. За учество донираа по 200 денари, а собраните средства ќе бидат наменети за купување помагала, кои ќе ги користат децата со посебни потреби, кои го посетуваат дневниот центар во Ново Село. Денес во центарот на Штип, со старт од храмот Свети Никола до така наречениот Влашки мост, се реализираше хуманитарна трка, од која донираните средства ќе бидат наменети за децата со посебни потреби кои го посетуваат дневниот центар во Ново Село. Организаторите на трката, велнес советници во Хербалајф, задоволни од одзивот за учество. Регистрирани се 55, значи за нас е успешно остварена трката, собрани се околу 11.500 денари. Средствата ќе бидат наменети, значи очекуваме и други донатори, ако трката е завршена, значи да се донираат средства во Центарот за деца со посебни потреби. Тоа е дневниот центар во Ново Село. На денешната трка во Штип првото место од пријавените момчиња го освои 18-годишниот штипјанец и репрезентативец Димитар Илиев, а од женските Снежана Бачевска Јосифовска од Скопје. Чест ми е, задоволство да трчам на ваква хуманитарна трка во Штип. Многу сум среќна бидејќи еве тука во овој град за прв пат освоив прво место во мојот живот. Инаку трчам и полумаратони на 21 километар. Ваквите хуманитарни трки се дел од проектите од хуманитарен карактер кои пред неколку години започнале во Скопје и се планира нивно организирање и во останатите градови низ Македонија. Целта е да им се помогне на децата со посебни потреби. Еве, почнавме со проектот City by City да помагаме и на оние деца што треба во другите градови надвор од Скопје. Денеска сте во Штип, каде бевте до сега и каде од сега? Значи вака, ние сме денеска во Штип и ова е почеток за хуманитарни работи. Во Скопје имаме направено исто една ваква трка, а на 8-ми веќе, на 10-ти сме веќе во Велес, исто така и таму организираме иста ваква хуманитарна трка. За да учествуваат во трката, сите пријавени уплатија по 200 денари, а од собраните средства ќе се купат помагала неопходни за децата во дневниот центар во Штип. Тоа одделение во клиничката болница во Штип. Се работи за медицински материјал вреден 30.000 долари и доктор специјалист офталмолог кој ќе ги лекува пациентите, а воедно и ќе ги едуцира колегите од истокот. 30.000 долари донација на Одделението за офталмологија во Штипската клиничка болница донира Христијанската црква од Америка. Станува збор за потрошен материјал кој ќе биде потребен за извршување на повеќе зафати. Оваа година имаме сосема две нови теми со кои ние како лекари ќе се запознаеме. Доктор Марк е специјалист за кератопластика и главната негова работа во САД е работа на пресадување на корнеа и од него ќе имаме првични информации, бидејќи тоа сѐ уште во јавното здравје во Македонија не се работи. Значи, ќе ги добиеме првичните искуства, да се запознаеме и се надевам дека во периодот кој следи ќе имаме банка на корнеи и ќе почнеме и со тие операции како јавен сектор, нели, да ги понудиме на нашите, овај, пациенти. Тод Егден е следниот доктор кој ќе дојде во клиничката болница во Штип и ќе ги лекува пациентите на Одделението за очни болести. Вториот доктор кој треба да дојде, Тод Едген, го очекуваме него во недела. Он е специјалист за пластика на око. Он е консултант на сите водечки универзитети во Америка, значи, он е врвен професор и практично со него исто така ќе пробаме за прв пат да пробаме некои операции кои ги немаме до сега како рутина, како вештина, околу, значи, пластиката на самите очи, на капаци, на палпебри, на, не знам, претпоставувам и страбизам, но за страбизам сѐ уште не ни е потврдено. Така да тоа за нас сосема ново поле на кое треба да го усвоиме да биде рутина на нашето оделение. И во исто време сакам да се заблагодарам и за опремата која ни е пратена. Ова година имаме добиено исто така околу 200 интраокуларни леки, сетови со инструменти за пластика и најглавната донација ни е еден дигитален биомикроскоп. Операциите ќе ги изведуваат врвни доктори од Америка. Еден од нив е специјалистот за кератопластика, Марк Милфин. Станува збор за првата група, значи, професор доктор Марк Мифлон, кој што доаѓа од Универзитетот од Јута. Ќе работи на тип на оператива е катаракти, значи, дадоа донација од некаде околу 200 леки, кои што делумно ќе бидат искористени, што значи, освен бенефит за пациентите, ќе има и едукативен дел со типот на техниката која што ќе ја претстави самиот доктор, додека во вториот акт ќе дојде професор кој што ќе работи пластика на око, сосема нов тип на операција за нашите доктори, што ќе ни овозможи да го прошириме и дијапазонот на понудени услуги спрема пациентите. Прв пат сум во Македонија и мило ми е што сум тука. Ја продолжувам работата која моите претходници ја почнаа пред година време. Главната цел ми е да помогнам на персоналот, колегите кои што се тука, да научат нов пристап, нови техники во операцијата на катарактите. Претходната година дојдовме во Штип и проектот на обострено задоволство беше одличен, така да сакавме повторно да дојдеме тука. Сметаме дека целокупниот персонал и болницата дадоа одлична поддршка во проектот и затоа сметаме дека треба истиот да биде продолжен. Најдовме доктори кои се трудолюбиви, посветени на работата и одлични партнери во овој проект. И сметавме дека најдобро начин да им помогнеме, ако донесеме од кај нас доктори кои што на лице место ќе им помогнат во нивниот начин на работа. Во четврток веќе е закажано и предавање на Универзитетот Гоце Делчев за студентите од Медицинскиот факултет. Заменик министерот за локална самоуправа Љупчо Пренџов неделава беше во посета на општините Делчево и Пехчево. Апелираше до бизнис заедницата активно да се вклучи во аплицирањето на новиот програмски повик за ИПА програмата за прекограничната соработка со Република Бугарија. Заменик министерот за локална самоуправа Љупчо Пренџов денес во посета на источниот регион. При посетата на Делчево тој апелираше до бизнис заедницата активно да се вклучи во повикот од новата програма за прекогранична соработка со Република Бугарија. Она за што сме дојдени денес во Делчево е да поразговараме со градоначалникот за потенцијалните проекти кои што општината, јавните претпријатија, училиштата, невладините организации и бизнис секторот ги имаат или спремно или во фаза се на спремање за апликација за оваа прекогранична соработка со Република Бугарија, која што морам да кажам дека е исклучително ефикасна се покажа во претходниот програмски период, бидејќи имавме реализација некаде околу 90% од средствата. Конкретно општина Делчево во новиот програмски период од оваа програма планира да аплицира за нови шест проекти, од кои повеќето од областа на енергетската ефикасност. Ние се надеваме дека со овие сигурни шест проекти за кои што сега станува збор, можеби ќе имаме и седми, се надеваме дека ќе добиеме добри проекти нови, кои што ќе бидат од многу големо значење за општина Делчево. Значи, од сите овие повици што ги спомна заменик министерот, ќе аплицираме, се надеваме да добиеме од областа на енергетска ефикасност и за општина Делчево, и за училиштата, така да тоа ќе биде од голем бенефит за нашите сограѓани. Општина Пехчево пак своите можности за искористување на средства од ИПА програмата ќе ги насочи кон реализација на проекти во руралните средини. Конкретно би сакале да аплицираме и би аплицирале до пристапни патишта до некои туристички локалитети, ќе аплицираме со регулација на реката Пехчевска река и тековно можеби со разните институции во општинава имаме направено една анализа на проекти околу реконструирање, реновирање на некои објекти во општината. Ова се средства од ИПА 2 програмата, која што е во вредност некаде околу 642 милиони евра, од кои што локална самоуправа за прекогранична соработка координира некаде околу 100 милиони евра. Сакам да информирам јавноста исто така и дека Република Македонија од оваа година влезе и во транснационалната програма за прекогранична соработка. Тука е вклучен и Кипар, така да очекуваме дополнителни средства. Инаку, во рамки на овој повик на располагање се 7 240 469 евра за проекти во три области: заштита на животната средина и приспособување кон климатските промени, поттикнувањето на развојот на туризмот, културното и природното наследство, како и подобрување на конкурентноста, бизнис средината и развојот на мали и средни претпријатија, трговија и инвестиции. Болестите на срцето и крвните садови се најголема причина за смртноста и на глобално и на локално ниво. Минатата година во Македонија од болести на циркулаторниот систем починале 11 270 лица. Возрасната граница на пациентите се намалува. Во Штип за една година извршени се над 750 коронографии и вградени се над 200 стентови. Бројот на лица со кардиоваскуларни проблеми е во постојан пораст. За само една година во ангиосалата во клиничката болница во Штип извршени се околу 750 коронографи и над 200 стентирања. Пациентите се главно од источниот регион. Кардиоваскуларните болести се водечка причина за смрт на глобално ниво. Тие предизвикуваат повеќе смртни случаи отколку сите други болести заедно. Имајќи ги овие редовни испитувања во текот на една година, ние веќе имаме увид на вкупната состојба, на целокупната здравствена состојба на самите пациенти. Благодарејќи на ангиосалата во Штипската клиничка болница, во периодот од точно една година кога работиме активно, направивме некаде околу 750 коронарографии и околу 200, 230 стентирања, од кои што 170, 180 стентирања се стентирање на акутен миокарден инфаркт кај пациенти кои што доаѓаат, значи, со запушени коронарни артерии и ние акутно ги решаваме во нашава сала. Голем број пациенти кои што имале валвуларни заболувања на срцевите валвули, значи имале проширени срца, запушени вратни артерии, распукана аорта, кој што е исто многу битен и фактор за смрт кај популацијава, успеавме, значи, со целокупната дијагностика во нашата клиничка болница да направиме испитувања инвазивни, неинвазивни и да бидат упатени во соодветните кардиохируршки институции во Државната кардиохирургија во Скопје. Ризик факторите за настанување на кардиоваскуларни проблеми се лоцираат во нездравите животни навики. Бројот на кардиоваскуларни заболувања е во постојан тренд на покачување. Сетики се работи како резултат на промена на начинот на живот, намалена физичка активност, употреба на заситени масти во исхрана, пушењето цигари, покачена тензија, тоест покачен крвен притисок, тоест ова се го ставаме како еден ризик фактор, тоест еден од бројните ризик фактори. Докторите советуваат пациентите да вршат редовни кардиоваскуларни прегледи, редовно пешачење и да внимаваат на исхраната. Редовно мерење на крвен притисок, барем два пати до три пати неделно кај луѓето кои што немаат крвен притисок покачен и кои што не се лекуваат од хипертензија. Два пати годишно да се прави ехокардиографија и еднашка годишно да се прави коронарен стрес тест. Значи, со овие испитувања неинвазивни. Пред се треба да се внимава на исхраната, зголемена физичка активност, регулација на тензија, регулација на гликемија, секако престанок со пушење на цигари, тоа е една од препораките што би требало од нас да излезе до општата популација. За овој период досега се направени доста успешни интервенции. Највозрасниот пациент беше на 85 годишна возраст, кој што е стентиран тука, најмладиот на 25, 28 години. Денес на Светскиот ден на срцето, клиничката болница во Штип одбележува една година од ангиосалата за итни кардиоваскуларни интервенции. Проектот Македонија вработува го намали бројот на невработени во Пробиштип. За три години активните мерки на владата го намалиле бројот на невработените во Пробиштип за 500 лица. Проектот Македонија вработува успешно се имплементира во општина Пробиштип. Преку Агенцијата за вработување пробиштипјани пројавуваат голем интерес и тоа според податоци од директорот Владко Јордановски, од април годинава до денес се вработени околу 60 лица, а бројот на фирми кои аплицирале за користење на поволностите изнесува 36. До 29 години се имат вработено 10 лица, до 35 години 23 лица се имат вработено, над 50 години осум лица, од ранливите групи едно лице, над 58 години се три лица, Можам да кажам и дека по образование, значи со основно образование се вработени 10 лица, средно образование 42 лица, со високо образование осум лица. Дејности во кои овие лица се ангажирани или вработени се производството, трговијата, транспортот и угостителството, како и компании или фирми со слични дејности. Во однос на делот од проектот кој се однесува на самовработување на невработени лица евидентирани во Агенцијата за вработување во Пробиштип, годинава на огласот за користење неповратни средства се одзвале околу 19 лица, кои веќе работат на сопствени бизниси, додека условите за повратни средства ги користат пет лица. Интересот бил претежно во областа на трговијата или занаетчиството. Сето ова допринесува до намалување на евидентираниот број на невработени лица во Агенцијата за вработување во Пробиштип. Во моментот, значи, имаме 1500 лица кои што се изјаснени како активни баратели на работа и 500 лица кои што, нели, категорија ние ги викаме тие пасивни баратели на работа, односно лица кои што во моментот не прифаќаат, односно не се спремни да работат, такви имаме 500, значи вкупно некаде околу 2000 лица. Според податоците од подрачната единица на Агенцијата за вработување во Пробиштип, по пререгистрацијата од 2013 година биле регистрирани околу 2600 невработени лица. Заменик министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Ванчо Костадиновски имаше средба со земјоделците од Чешиново Облешево. Стана збор за проблемите пред жетвата на оризот. Заменик министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Ванчо Костадиновски заедно со директорот на Платежната агенција Билјана Вуковиќ и директорот на Државниот инспекторат за земјоделие Румен Стаменов денеска имаа средба со земјоделците од општина Чешиново Облешево. На терен беа регистрирани проблемите на земјоделците пред жетвата на оризот, продноста на полските патишта до нивите и исплатата на субвенции и штетите од поплавите. И оваа средба што ја имам денес со земјоделците од општина Чешиново Облешево е во насока на она што престои, а е поврзано со производството на оризот, нивната главна дејност од која што егзистираат и од која што остваруваат приходи за прехрана на сопственото семејство, овозможување на средства за инвестиции во образование на своите деца, резултираше со зголемување на површините од 4000 хектари во 2010 година до 5000 хектари во 2015 година. Костадиновски истакна дека исплатата на оштетените семејства од општина Чешиново Облешево, кои се 65 на број, е реализирана според динамиката на исплата, а останува за исплата кај 10 семејства со кои тековно ќе се решава исплатата. Изградбата на браната Речернино Оризарска река, истакна Костадиновски, ќе донесе препород на овој крај во Кочанската котлина. Она што значи инвестиции во водостопанството, како што спомнав, е износ од околу 45 милиони евра инвестиција во изградба на браната на Оризарска река, брана Речани, во која што ќе се инвестираат средства од буџетот преку програмата на владата за инвестиции во водостопанство во износ од околу 40 милиони евра и веќе патот за пристап до брана Речани е започнат и се гради и тој е во износ од околу 3, 3,5 милиони евра. Градоначалникот на општина Чешиново Облешево Костадин Личков соопшти дека општината добила 400.000 евра за реализација на три значајни проекти во населените места Чифлик, Теранци и Облешево за развој на инфраструктурата. Доби доволно проекти, со тоа што може да кажеме мостот на Злетовска река, потоа добивме канализација во населено место Кучичино, добивме урбанистички план за населено место Спанчево. Заменик министерот Ванчо Костадиновски ги посети мостот кај село Чифлик и патот кој треба да се прошири, за да можат земјоделците непречено да стигнат до своите оризови полиња во Чифличко поле, а во компанијата Осогово Милк се запозна со резултатите во работењето и успехот на оваа компанија, која откупува и преработува млеко од овдешните земјоделци. Бидејќи, како што рече Костадиновски, ова е убава приказна за рационално искористување на средства од различни фондови кои ги овозможува државата од страна на оваа приватна компанија. Тромболитичната терапија е најсовремен пристап во лекувањето на мозочен удар, кој се применува најдоцна 4 часа од настанувањето на ударот. Оваа терапија се практикува и во Штипската клиничка болница. До сега кај двајца пациенти интервенцијата помина со одлични резултати. Исхемичен мозочен удар настанува како резултат на затворање на крвен сад поради тромб. Примената на тромболитична терапија во овој случај мора да е при строго одредени критериуми и може да се изведе само кај пациенти со точна анамнеза, односно после одредени испитувања за состојбата на пациентот, и тоа во период од 3,5 до 4 часа. Ако терапијата се аплицира покосно, значи после 3,5 часа, веќе е поголем и ризикот од настанување на компликации при апликација на истата. Тромболитична терапија значи терапија со рекомбинантен кивен плазминоген активатор. Истиот се дава по строго определен протокол, по строго определена формула, спрема килограм телесна тежина кај пациентот. Еден дел од терапијата се дава во болус, значи во првата минута, а останатиот дел од терапијата се дава во рок од 1 час преку перфузор. Навремено примената терапија не дозволува несакани дејствија. Сепак во 3% од случаите може да биде со фатален исход, а во 6% пациентот да биде доведен до критична состојба. Иако навреме ја примил предвидената терапија, еден од двајцата пациенти кај кои е применета тромболитичната терапија е во тие 6%. Се појавиле компликации, пошто веднаш реагирале специјалистите од неврохирургија. Компликации кај пациентите со тромболитска терапија е крварење во мозокот што настанува. Таков случај е вториот пациент со тромболитска терапија, кај кој што настана хронично субдурално крварење после дадената терапија. Истиот е опериран во клиничка болница Штип. Операцијата траеше 1 час и помина во најдобар ред. Пациентот е пуштен на домашно лекување и е многу подобар од тоа што беше пред самата операција. Дали го следите текот на оздоровувањето? Да, после 7 дена тој дојде на контрола и е во многу подобра општа состојба од тоа што е бил претходно. Станува збор за 62-годишен штипјанец, кој на хирургија бил примен на 10 септември, на 11 опериран, а веќе на 19 септември е пуштен на домашно лекување. Првиот пациент кај кого е применета тромболитичната терапија е 63-годишен пациент од Кочани со симптоми на среден степен на слабост на десните екстремитети, кој навреме побарал помош. Употребата на тромболитичната терапија всушност значи дека пациентот има поголеми шанси да остане без неуролошки дефицит, односно намалување од ризикот на инвалидност. За неопходноста од оваа терапија специјалистите потенцираат дека е потребна поголема информираност кај населението за итноста при препознавањето на првичните симптоми на мозочен удар. Чадеа казаните за печење ракија на платото пред спомен домот на Асном во Делчево, во рамки на манифестацијата Пијанечки денови на сливата. На дваесетина штандови беа изложени разни производи од Сина слива, која е бренд на Пијанецот. Трета година по ред во Делчево се организира манифестацијата Пијанечки денови на сливата. Целта е промоција на пијанечкиот бренд Сината слива и изложување на производи кои се подготвуваат од слива. Трета година по ред, Општина Делчево е организатор на манифестацијата Пијанички денови на сливата. Ние се надеваме дека ова ќе прерасте во вистинска традиција и Општина Делчево сериозно ќе го промовира производот сливата како артикал по кој што ќе се препознава пијаничкиот регион. Ние сите знаеме дека од производството на сливи живеат многу семејства во Општина Делчево, така да тоа и си заслужува поддршка од Општината Делчево во промотивна смисла. Дваесетина штандови изложија индивидуални земјоделци, физички и правни лица од пијанечкиот крај, на кои беа представени неколку активности: печење на ракија, подготовка на мармалат, подготовка на слатко и компот и бели пецива, декорирани и подготвени од сина слива. Ракија вариме од поодавна, сега почнуваме да ја собираме, кога веќе поубаво зре. Килограми или тони слива е потребно за еден казан? За казан околу 100 кила, зависи од казанот колкав е, казанот толкав сливи, на пример, ако 100 кила, 100 кила, ако е поголем повише, и така. Се вари еден казан ракија? Па едно 5-6 сата, зависи како треба. Колку степена е идеално еве за пиење ракија? Па, од 45 е најубаво, ние нешто правиме ја сите појака малку. Па, ланската и преланската година имам добиено прво место за најдобра ракија, за највесела ракија. Ето, сега учествуваме, сега не се натпреваруваме за најдобра ракија, како најдобар штанд, па ќе видиме како ќе оди. А сливата може да се употреби у многу нешта. У се што се постои благо, па и солено. Ете, ја овој колач го направих со тесто, во тестото шеќер малку, зејтин малце, солца малце, а през средината на два дела сина слива, мармалад. Обичен мармалад, што е многу вкусна пијаничката слива. И така, затоа се употребува многу нешта. Ете, јас го направив тој колач. Со свои штандови на денешната манифестација учествуваа и учениците од двете основни училишта и од Средното општинско училиште Методи Митевски Брицо со производи кои сами ги подготвиле. А ние сме од гимназијата Методи Митевски Брицо, ние учениците од прехрамбената струка и оваа година учествуваме на оваа манифестација Пијанички денови на сливата со производи кои сме ги изработиле во училиштето. Па прво ги исчистивме сливите, потоа ставивме вода во шерпата, зоври и ги истуривме сливите. Организаторот на настанот, Општина Делчево, за учесниците додели парична награда, и тоа прво пласираниот штанд доби 150 евра, второ пласираниот 100 евра и трето пласираниот штанд доби награда од 50 евра. Манифестацијата беше збогатена и со културно-уметничка програма. Министерството за одбрана на Русија планира да го зголеми интензитетот на воздушните напади на терористите во Сирија и повика на соработка на сите засегнати страни. Ова го изјави шефот на Генералштабот на Вооружените сили на Русија. Целта на ударите на руската авиација се пунктовите за управување, магацини, комуникациски центри, работилници за производство на оружје за терористите камикази и кампови за подготовка на екстремистите. Информации за објектите на Исламска држава се добиваат од Иран, Ирак и Сирија. За таа цел во Багдад почна работа на меѓународен информативен центар на Координативниот комитет. Невладината организација Лекари без граници соопшти дека избезумениот персонал на нејзината болница во афганистанскиот град Кундуз телефонски се јавувал во командата на НАТО во Кабул и на воени функционери во Вашингтон, додека бомбите речиси цел час паѓале во текот на американскиот напад во кој загинале најмалку 16 луѓе, а 37 се ранети. Болницата на Лекари без граници, во која се наоѓале најмалку 105 пациенти и 80 лица од персоналот, била делумно разорната, а како исчезнати се водат уште околу 30 лица. Според последните податоци, најмалку девет вработени во болницата се меѓу жртвите, како и четири возрасни пациенти и три деца. Италијанската полиција во еден минибус со бугарски регистарски таблички откри 400 килограми марихуана, чија пазарна вредност се проценува на околу 1,5 милиони евра. Полицијата ја открила дрогата во минибус марка Ford Transit. Полицијата извршила претрес на минибусот откако при запирањето на возилото поради рутинска контрола, од него скокнал еден маж кој побегнал кон блиската ливада. Бегството на еден од патниците им се сторило сомнително на полицајците, па тие решиле да го претресат минибусот во кој била пронајдена дрогата, од која според полициски експерти можеле да се направат околу 280.000 дози. Со одигрувањето на денешниот натпревар во чест на штипјанецот Лазар Панев, кој целата негова кариера го помина во фудбалскиот клуб Кежовица, од денес повторно почна да зрачи ова име. Традицијата продолжува со тоа што клубот Кежовица ќе се натпреварува во Општинска лига. Сите негови другари и пријатели и љубители на фудбалот се вклучија во овој клуб. Во негова чест, неколку негови другари и бивши соиграчи од Кежовица дадоа напор да се возобнови. Значи, Кежовица не е од сега, значи има традиција, ама знаеме какво е времето, меѓутоа со напор успеавме конечно да продолжи да се, еве од оваа година ќе се такмичи во Општинска лига, значи ќе се вклучи активно во системот на натпреварување во чест на Рагета, затоа што беше негова голема желба и тој фактички целата негова кариера ја помина во овој клуб. Денешниот натпревар е против ДРВДК од Караоро, меѓутоа резултатот во моментот на нас ни е во втор план, значи битно е да се заживее овој клуб и луѓето да почнат повторно да доаѓаат на овој терен. Наша желба е, како што реков, да има масовност, значи младите луѓе претежно од оваа населба од Ново Село, меѓутоа и од градот, да почнат да доаѓаат овде да тренираат, затоа што има услови, има опрема, има добар терен, бањата ни е овде. Значи, пред се е да се почне со масовност. Потоа сакаме да дојдеме некој ранг повише, ама тоа, затоа потоа. Иако резултатот не беше важен во овој натпревар, сепак победата од 5 спрема 0 против екипата на Дрво Декор од Караорман е голема мотивација за наредните предизвици на овој клуб. За сега еден од најстарите фудбалски клубови во Штип, Кежовица, брои 20 играчи, претежно од населбата Ново Село, но секако не ја исклучува можноста да се вклучат играчи од целиот град и од регионот. Продолжува борбата за првата позиција на табелата во Првата македонска фудбалска лига. Откако денес се одиграа натпреварите од редовното девето коло, првопласираните на табелата Шкендија и Вардар остварија нови првенствени победи. Вардарци очекувано славеа на гостување во Кратово против екипата на Силекс, како и Шкендија која славеше во Чаир. Романтичарите со триумф од 2 спрема 0 над Металург го прославија 78-миот роден ден на клубот од Дебар Маало. Работнички им се врати на победите. Мите Цикарски од пенал во 45-та минута донесе водство за романтичарите против Металург, а во тие моменти гостите останаа и со играч помалку. Фудбалскиот клуб Брегалница на гости против екипата на Ренова ремизираа со резултатот 1 спрема 1. Изаир Емини во 56-та минута ги доведе гипсарите во водство, но само 2 минути подоцна израмни Горан Здравков. Резултатите од деветото коло во Првата македонска фудбалска лига: Силекс против екипата на Вардар 0 спрема 3, Шкупи Шкендија 0 спрема 2, Работнички Металург 2 спрема 0, Ренова Брегалница 1 спрема 1 и Хоризонт Турново Младост Царев Двор 1 спрема 0. Табелата после одиграното девето коло изгледа вака. Шкендија е сѐ уште на првата позиција со 24 поени, Вардар на втората позиција со 23, Силекс 13, Младост Царев Двор 12, Шкупи 11, Работнички Брегалница по 10 поени, Хоризонт Турново 9, Ренова 6 и Металург на последната позиција со 5 поени. Дневникот го завршуваме со уште една информација. Сообраќајна незгода се случи попладнево во Штип. За среќа нема повредени. Автомобил марка БМВ со скопски регистарски таблици со изгубена контрола над возилото се удрил во еден од семафорите кај градската црква Свети Никола. Од јакиот удар семафорот е целосно уништен. Повредени нема, причинета е само материјална штета. Со нови информации од регионот утре во вестите во 12:30. Имајте пријатна вечер.